Почитувани гледачи, добро вечер уште еднаш. Имам уште еден гостин, малку само да ви кажам предисторија, зошто и како. Се работи за господинот Маријан Ненов од Сдруженијето Нон Пасаран, кој се залага за правата на собствениците кои се исклучија од системот на парно грејење и сите проблеми кои им произлегоа од тоа. Маријан се јави кај мене во емисија и јавно се договоривме дека ќе го поканам во емисија. Мислев малку подоцна, но моравме на брзина вака да направиме адхок, затоа што утре е значајно. Маријан ќе ви објасни се. За да биде фер целата работа, Маријан ми напиша вака и дури ми сугерираше во неговата порака: Јанко, ова е мојот број, те молам се, чуеме се, договориме. Покани ги и како сугестија Димитар Петров, бившиот председател на регулаторна комисија за енергетика, и Методи Стојчев, управител на Балкан Енерджи снабдување ДОја. Маријан, ја ти благодарам. Добро вечер, добре дојде прво. Добро вечер, Јанко, ја ти благодарам на повикот денеска вечерва да бидам овдека со тебе во емисија. Ја послушав твојата сугестија дека би било покорисно да гостуваш вечерва. Нема време да ги поканам и овие гости. Јавно, овие имиња што се спомнати, има отворена покана до нив за гостување во емисијата, ако сметаат дека треба да реплицираат на нешто од ова што вие вечер ќе го изнесете. Може на кратко предисторијата на целава ова... Може, само неколку работи само сакам да кажам. Мене ми е жал што господата вечерва не може да дојдат. Не ги поканат. Јас себе ги поканувам јавно на кој сака медиум. Нека ме поканат, јас ќе дојдам. Значи да се соочиме лице во лице со нив. Уште една работа, сакам да кажам дека Нон Пасаран не се залага само за исклучените, туку се залага за сите граѓани, се залага и за приклучените граѓани, односно за подобар квалитет на грејењето, за помали сметки во грејењето и кога ќе се направат услови, ќе повикаме и овие исклучени да станат повторно вклучени. Така. Да. Сега добро. Сега може да кажеме малце и за историјатот за парно грејењето во град Скопје, бидејќи во друг град нема парно грејење. Парно грејењето беше на граѓаните на Скопје. Значи тоа беше градско парно, меѓутоа тоа во еден момент се приватизира. Од кога се приватизира, значи настана приватна компанија која што имаше некое раководство, па негде околу 2007-2008 година се покачија и цените на парно грејењето поради енергенсите, но ние мислиме дека поради алчноста на ова раководство на тогашната топлификација. И во тој момент огромен број на граѓани, односно домаќинства, се исклучија од системот за парно грејење. Бројките зборат за негде околу 20.000 домаќинства, што не е мала бројка. Тоа значи дека навистина имало проблем, навистина било скапо. Јас половина знам дека не само што беше скапо, туку беше парното и многу неквалитетно, значи грејењето беше во тие години. За да го спречи ова, раководството на топлификацијата тогаш побара помош од раководството на Република Македонија, односно од лица од владата, и тие направија една средба во 2011 година, на која што побара помош да се вратат исклучените назад во системот, меѓутоа не го направија вистинскиот чекор, а тоа е со квалитет и со добра цена, туку сакаа присилно да ги вратат граѓаните назад во системот, но таа помош не ја добија од владата, топлификација не ја доби, поточно средбата беше со господинот Никола Груевски тогаш. Наредната година, 2012 година, се десија низа активности. Јас ќе ги набрам како факти. Тоа се факти кои што може да се проверат во македонски медиуми и во руски медиуми. Значи, дел од нив може да се проверат. А тоа е во јуни месец 2012 година средбата на Никола Груевски со Леонид Лебедев во Русија. Леонид Лебедев е бизнисмен кој што работи со грејење во неколку руски региони. Моментално има потерница по него за, мислам, нека $222 милиони. Русија го бара, меѓутоа не може. Тој има двојно државјанство, има и кипарско државјанство. Може да видите доста статии за него, за тој господин. Режија, може компјутерот? Веднаш после оваа средба, некој месец и пол, формирана е на 6 август БЕК АД.
Тоа е компанија која што претежна дејност е консултатска компанија. Токму таа компанија е формирана од фирми кои што се под собствеништво на овој господин Леонид Лебедев. Да. Меѓутоа, недела дена, интересно е дека недела дена пред да се формира таа компанија со 50.000 евра капитал, искочија, односно регулаторна комисија за енергетика, тогашниот состав, на чело со Димитар Петров, тоа е господинот кој што барав да биде присутен, донесе нови правила за снабдување со топлинска енергија. До тогаш, исклучените од системот за парно грејење нема никакви обврски да плаќаат, ни според закон. Меѓутоа, во јуни месец, на 31 јули, се донесоа новите правила во кои што им се наметна обврска на граѓаните, односно исклучените, да плаќаат дел од сметката, односно некаква се измислена ангажирана моќност. Морам да кажам и што е тоа ангажирана моќност. Ангажираната тоа го има и во струјата, што го нема. Значи тоа го нема повеќе во струјата. Во ниедна сметка го нема. Ангажираната моќност е поврзана со инсталираната моќност, односно она што го имате дома како парна, како цевки така натаму. Меѓутоа, ако вие дома немате парно, немате радиатори, тогаш немате пак не разбирам немате инсталирана моќност, мајте. Немате инсталирана моќност, ако немате инсталирана моќност, не повлекувате ни ангажирана моќност и не може во сметката да ви наплатат ангажирана моќност. Толку едноставно. Да. А сега во 2012 година се случи и некои други работи. Имаме доста променет состав на Уставниот суд, тоа е интересно. Во 2012 година имаме се создаваат 3 нови компании, тоа се Балкан Енерджи снабдување Доел, Балкан Енерджи дистрибуција Доел и производство Доел. Тоа се компании, реков Доел, кои што се создадени со капитал од по 5.000 евра. Тоа се случува на 27 ноември 2012 година, за да после 32 дена на 31 декември истата година, овие 3 компании ги добидат лиценците за снабдување, производство и дистрибуција, а Топлификација јако остварува профит во тој период, се мистериозно се откажува од овие лиценци. Наше мислење е дека некој пробал да им отвори пат на оваа компанија за да таа профитира. И овај до ден денеска ние ги чувствуваме овие последици од тогаш. Оваа компанија почнува, односно снабдување почнува со работа од наредниот ден, значи од 1 јануари 2013 година, и тоа почнува истиот месец, значи ги има и сите податоци на корисниците и на некорисниците, односно и на исклучените во тој систем. Морам да кажам дека во тој момент се случува еден криминал, а тоа е незаконско превземање на личните податоци на 20.000 исклучени и исто толков број на вклучени лица. И БЕК почнува да ги пушта сметките, а подоцна помените и тужбите, користејќи ги токму овие украдени лични податоци. Ние се пожаливме, односно граѓаните се пожалија до Дирекцијата за заштита на лични податоци заради овој проблем, каде што дирекцијата во одреден број случаеви донесе позитивни решенија, односно во корист на граѓаните, докажа дека БЕК ги на нелегален начин, на незаконски начин ги добил овие податоци и наложи да бидат уништени. Меѓутоа, истите лица и ден денеска се повторно добиваат сметки од БЕК, повторно се тужени од БЕК, и БЕК ги нема уништено личните податоци на лицата, иако Дирекцијата за заштита на лични податоци го наложи тоа, ги опомена и ги казни. Да. Еве ја повикувам Дирекцијата, значи повторно да го опомене БЕК, односно да направи вонреден увид во работењето на Балкан Енерджи снабдување Доел и да утврди дали се податоците на овие лица уништени, односно дали се уште се злоупотребуваат од страна на компанијата Балкан Енерджи снабдување Доел. Она што е најпроблематично во цела оваа приказка е за да се обезбеди работењето на БЕК, односно за да им се наплати на исклучените граѓани, се инволвирале и државни институции.
значи во целата оваа работа. Не можело ова да функционира ако Уставниот суд не бил на ниво, односно не го штител како што треба Уставот и законите на Република Македонија, ако судовите работеле по законите и Уставот на Република Македонија, зборам за Основен суд 2, зборам за апелација, зборам за Управниот суд, за Висшиот управен суд, ако и други државни институции, како што се Дирекција за заштита лични потоци, Комисија за заштита конкурентност, па би ги спомнал тука, можеби и имаат некоја одговорност и УЈП, имаат некоја одговорност и други институции, значи финансиска полиција и така натаму, не превземале мерки на време, туку значи и до ден денеска ние се влечкаме со овој проблем. Така. Кажи ми, се извину, кажи ми, интересна работа сега, колку време вие како организација се залагате за правда, што ја барате? Ние сме на улица веќе 6 години, меѓутоа како организација сме пред 4 години формирани. Кажете ми, гледав дека изминатиот период добивавте каква таква, некаква, па барем и формална медиумска поддршка. Имаше ли некакво отстапување или бидејќи се случуваше нели шарената револуција, политичките турбуленции, заради тоа некако не влеговте во фокус? Дали сега повторно се актуализира? Што има нов момент во целава приказна? Ние сме постојано пратени од медиумите, можеби не во некој облик кој што ние би сакале, меѓутоа сме присутни таму. Сега е интересно што оваа недела треба да се донесат новите правила за снабдување. Започнат е процес на носење на тие правила во Регулаторна комисија енергетика. Морам да кажам дека овој процес е транспарентен, овој процес е фер, значи до сега, дека има сосема друг пристап него што беше со претходниот председател Димитар Петров. И мислам дека сме на прав пат делимично да исправиме оваа неправда. Дали оваа неправда со овие луѓе кои ги спомнавте? Добро, премиерот е бивши во бегство, има потерница по него, доле бедев не може да се дојде, но вие како наследници посочувате сериозно големи компании и луѓе конкретно. Дали имате некоја разврска? Рековте негде пред емисијата, ве слушнав, нафрливте дека против вас се водат судски спорови. Какви, зошто и зашто ве гонат? Против мене лично БЕК снабдување ДОЛ има околу 17 судски спора. Значи за се ова што го кажуват... не можам да ги добројам, значи да. Така? Значи јас сум за нив најголемиот криминалец, неплаќач, сум ги украл парите, па затоа ме тужат. Не сум само јас, значи стотици граѓани се тужени како мене. Стотици граѓани се рекетирани и им е наметната обврска да плаќаат нешто што не добиваат од оваа компанија. Во законот за енергетика и во преходниот и во законот, новиот закон што се донесе летово во 2018 година, нигде законот за енергетика не предвидува дека исклучен граѓанин, односно граѓанин кој што има исклучен стан од парно системот на бивша топлификација мора да плати нешто на некоја компанија. Никаде го нема тоа. Не може со подзаконски акт да се смени закон, а тоа се правилата за снабдување со топлинска енергија. Подзаконскиот акт го објаснува само законот. Ако во законот не е предвидена таква давачка, не може во правилата да се вметне такво нешто. Значи, ова е противзаконско работење на тогашниот состав на Регулаторна комисија за енергетика и најголема одговорност ние ја гледаме токму во поранешниот председател. Само. Значи, да повторам, како што кажав на почетокот, бидејќи овие спомнати конкретни имиња и компании не се присутни тука, мојот стил е 1 на 1. Димитар Петров, екс-председател на Регулаторна комисија за енергетика и Методи Стојчев, управител на Балкан Енерджи снабдување ДОЕЛ, ако најдат за сходно или сметаат дека се повикани и треба да одговорат, јас како водител и ние како телевизија им стоиме на располагање за евентуално нивно гостување, дебата со господинот овдека или соопштенија. Морам според законот, значи и нив да им дадам простор и другата страна да се слушне за оваа, бидејќи ова е прилично интересна тема. Но
Вечерва го направивме ова интервју затоа што утре Ману треба да донесе некаква одлука. Зошто Ману е вклучен во целиот процес и што треба тука Ману да расчистува? Ману не се вклучил за многу поважни работи во држава, па сега за парно. Ќе објаснам и тоа. Значи, Ману не носи одлука, Ману носи студија. Значи дава свое експертско мислење во облик на студија за неколку прашања кои што ги поставивме како работна група која што работеше во Регулаторна комисија за енергетика. Регулаторна комисија за енергетика побара од Ману да се изјасни за тие прашања и они во претходниот месец дена работеа на оваа студија. Вчера имавме состанок во Регулаторна со Ману, со БЕК и со членовите на Регулаторна, каде што БЕК? Да, и БЕК беа присутни, на сите состаноци се и БЕК присутни таму. Така. Каде што Ману даде една кратка презентација за она што го сработило, она што го увидела. Значајно за граѓаните тоа што Ману кажа дека токму оваа материја треба да се решава со закон, а не со подзаконски акт. Ние баравме, како НОПАСАРАН, кога се носеше законот за енергетика, ова да биде стриктно решено во законот за енергетика, меѓутоа тогаш имавме од некои лица од економскиот сектор, високи позиционирани лица, имавме спротивно мислење и тие рекоа дека ова ќе се реши со подзаконски акти, каде што гледаме денеска дека тоа е грешка, дека не се решило тогаш. Бидејќи реков дека законот не предвидува обврска за плаќање, а правилата се што се сегашни, значи донесени 2012 година, предвидуваат, значи се донесени спротивно на законот за енергетика. Тоа не смело да се случи. Исто така имате ли за ова правна помош вие или вие настапувате и самите како правници? Ние во НОПАСАРАН немаме класични правници, ние имаме лица кои што од мака го научиле правото и кои што се доста правно обучени. Дали вашиот глас може да биде валиден во целиот овој процес на донесување овие одлуки? Меѓутоа, ние исто така користиме и услуги на одредени адвокати и правници. Дел ги плаќаме, дел ни помагаат. Да, и ова цело искуство го користиме во работната група во Регулаторна комисија за енергетика. Колку граѓани се опфатени со овој проблем? Колку има исклучени? Колку граѓани представувате вие како здружение? Во моментот спрема податоците на БЕК, ние ги немаме тие податоци, нити па можеме од нив да ги добиеме, се работи за бројка негде од 13 до 15.000 исклучени домакинства. Меѓутоа, јас велам дека има голем дел и за никогаш не приклучени домакинства, а на кои им се наплаќа сето ова. Значи, тоа е уште еден противзаконски акт на стан кој што никогаш не бил приклучен, меѓутоа некои од комшиите во таа зграда се приклучиле, БЕК се одлучиле да му испратат фактура и да го присилат да плаќа или да го тужат. И тоа испрема Регулаторна е незаконско работење на оваа компанија. Ние ќе побараме од земање на лиценцата на Балкан Енерджи снабдување и заради ова, и заради дискриминацијата која што ја прави оваа компанија. Имено, оваа компанија во голем број на случаи на правни лица не им наплаќа ангажирана мокност. И ако се тие во склоп на зградите, каде што има мешано, значи и правни и физички лица кај што живеат, и каде што имаме само една постаница, односно едно физичко мерно место, БЕК си дозволува да на тоа физичко едно мерно место направи логички две мерни места, на кои што на едното логичко мерно место ќе ги оддели правните субјекти и ќе каже овдека сите се исклучени, затоа можеме комплетно да ги исклучиме. И ако цевките поминуваат ни сите нив, односно користат на некој начин топлина, а овие физичките лица ќе ги ставиме на посебно логичко мерно место и тамо не се сите исклучени, па затоа мора да плаќаат исклучените. Значи тоа е дискриминација. Тоа го кажа и членовите на МАНУ дека е дискриминација, тоа го кажа и членовите на Регулаторна и поради овој факт ќе бараме одземање на лиценцата на Балкан Енерджи снабдување ДОЕЛ. МАНУ што треба да донесе одлука? МАНУ не носи одлука. Она само увидува. Добро, МАНУ што треба да увиди и што тоа утре она треба да
не е утре, веќе беше тоа, значи вчера се сретнавме со Вчера се Ману, сретнавме. они ќе ја докомплетираат студијата, значи делимично имаат Студијата. направено, донесено студија. Таа студија, врз основа на таа студија треба да се донесе одлука дали Точно. исклучените треба да плаќаат. Врз основа на таа студија, таа е една од работите врз основа на која регулаторно ќе донесат нови правила. Значи, тоа ќе влие делимично на новите правила што ќе ги донесе РКЕ. Зошто е ова? Предпоставувам дека веќе никој не сакаат да ја измијат раце, да не биде нивна одговорност и препуштија на Ману како научна институција, они како ќе кажат по нивните препораки, така и да се постапи. Ова е затоа што Ману е стручно тело, експертско тело, а регулаторно е регулаторно тело. Регулаторно не е стручно тело. Сметате ли дека стручно тело може да донесе одлука во ваша корист? Не да донесе одлука, туку да придонесе, да донесе некоја студија или да каже свое Јас мислење. извинувам заради мојата реторика да донесе одлука. Да донесе одлука, потоа што Значи, да таа предложи. мора да- Сметате ли дека вакво стручно тело може да донесе студија во ваша корист? Препорака. Ние мислиме дека е веќе донесена таква студија, дека се кажува дека ние сите овие години сме биле во право. Ману рече нешто, а тоа е дека секој стан треба да биде третиран индивидуално. Значи не може да биде ставено сите топтан и да кажат за сите важат исти услови. Секој стан е различен. Ние затоа на некој начин во регулаторна ги поделивме исклучените на повеќе категории. Една категорија се исклучените до 31 јули 2012 година, кои што се исклучиле на постоечкиот закон, на постоечките правила, значи тогаш кога се дозволуваше исклучување без никаков надоместок. Значи таа категорија на исклучени кои што се негде 80 до 90% исклучени, да се исклучила кога немало никакви потреби од плаќање и затоа и делимично донеле одлука да се исклучат покрај големата цена и лошиот квалитет на грејењето. Втората категорија, која што се 10 до 20%, можеме да ја расчлениме на повеќе подкатегории, а тоа се на станови во кои што поминуваат цевки, станови кои што имаат едноцевен систем, односно низ поминуваат цевките, поминуваат во влезот на зградата. Значи, ако поминуваат цевките во влезот за зградата и ако се исклучени тие станови од овој систем, тогаш немаме ангажирана мокност. Повторно немаме губење на топлина преку цевки, преку радиатори и така натаму и не може да им се наплати во сметката ангажирана мокност. Тоа е криминал ако ви го наплатат. А на такви се обидуваат да наплатат? Значи сметката од БЕК вие за исклучените пишува ангажирана мокност. Порано пишуваше потрошена топлинска енергија, сега пишува ангажирана мокност. Ние на тоа се буниме. Да. Ангажирана мокност се согласи регулаторно дека треба да биде за сега. Значи се согласи официјално не знаеме, меѓутоа согласно е во одредена мера дека треба да биде тргната од сметките и веќе да не постои како ангажирана мокност, бидејќи само прави проблеми во овој случај. И затоа ние се надеваме дека тоа конечно ќе биде тргнато и дека ќе немаат БЕК основа да им наплаќаат на исклучените. Ке ги нема, ангажирана мокност нема да постои, нема да ги става во сметките. Дали тоа значи ретроградно дека ќе сите сметки кои ви се наталожиле наназад и ви барале да ги платите, ќе бидат поништени? Тоа треба да ги прашаме во БЕК. Значи тоа ние сметаме дека треба тоа да се случи, меѓутоа не веруваме дека БЕК тоа ќе го направи, бидејќи БЕК работи за пари, за профит, а сега треба да враќа пари на граѓаните, меѓутоа тоа нема да се случи, попрво би прогласиле стечај, него тоа да го направат. Тоа е моје лично мислење. Сега За колкава сума збориме, да речеме по од 500 до 1000 денари по стан. Па тоа не збориме. Ама секој месец. Секој месец од 2013 година до денеска. Тоа се големи пари тогаш. Не се мали пари. Тоа се огромни пари кои што БЕК има земено од граѓаните. Помножете сумата на од 15 до 20.000 домаќинства. Тоа се луѓе кои веќе платиле. Веќе наплатиле, мал дел се уште во судска постапка како мене. Значи некои си можеби 300 до 1000 луѓе кои што се борат во судот тоа да го докажат. Так. Кои што решиле јас имам некоја чест и не сакам да ме гази ваква компанија како Балкан Енерджи снабдување и ја ќе се борам на суд и ако во Македонија судовите се корумпирани и имаме толку ниски оценки баш за судството.
Да се вратиме на оние сега на класификацијата на исклучените станови. Дојдовме до онаа група на станови кои што се исклучени после 2012, односно јули 31 2012 година, кога се донесени новите правила, за нас противзаконски правила, и каде што поминуваат цевки, значи низ тие станови. Во тие станови е наметната службеност. Значи, исклучените не прават проблем што поминуваат цевките низ нивните станови, не им сметат на комшиите за цевките, да не се буднат за тоа, не сакат да ги сечат. Меѓутоа и не можете кога веќе им наметнувате службеност да им наметнувате и обврска за плаќање за тоа што цевките таму сте им ги ставиле. Значи, никој не се согласил, нити прекупување на стан, значи, нити во некаков договор го нема тоа да плаќа затоа што има цевки во станот. Нигде. Тоа е небулоза, тоа ќе ве излажат, значи тоа кој ќе ви го кажат. Оваа група на исклучени од системот на топлификација можеме сега да повторно да поделиме на две групи. На луѓе што живеат во тие станови и луѓе што не живеат во тие станови. Ако луѓето живеат во станот, а поминуваат цевки во него и да не поминуваат цевки во него, сеедно, тој мора да се грее. Тој не може да се загрее од зидовите на комшиите. Значи, постоеше едно мислење излезено од регулатор на Комисија за енергетика во 2012 година, кој што тогаш за жал го цитираше и Ставревски, кој што во парламент, кој што тоа го цитираше многу смешно го цитираше и Уставниот суд при одбивањето на нашите иницијативи, а Уставниот суд не е стручно тело за енергетика, па тоа да го цитира, туку треба да го внимава на Уставот, значи на правниот дел од цела оваа приказка, а не на стручниот дел, кој што тоа го цитира и сите судии од Основен суд 2 и од апелација, кои што носеа решенија против граѓаните. Значи, такво мислење беше донесено од регулаторна и таму се велеше дека исклучените се греат од зидовите на комшиите и само се догрева до барната температура. Тоа е глупост. Денеска, ако овдека се грееме ние со климатизери, се грееме многу поквалитетно него комшиите. Односно, во мојот стан, јас се греам со климатизери, се гледам поквалитетно, поевтино. Господине, да. Ако добро ве разбирам, дека вие со греењето самите цевки ги загревате плюс. Вака, цевките се на повисока температура од климатизерот. Односно може да бидете на иста температура. Сега ќе ви кажам, термодинамикава. Јас сум енергетски менаџер, само да ви кажам. Така, електроинженер. Не можат да те манипулираат со цевките има некоја температура од 50-60 степени. Мојот инвертор климатизер има преку 50 степени излезна температура. Значи на иста температура. Собата е 25. Собата е негде до околу 25 степени, можеби и повеќе. Што значи не е 10 степени, па повеќе па ја да се догревам, не може да се догревам. Ја може првиот ден да се догревам ако дојдам од празен стан. Не можам секој ден да се догревам, тоа е глупост. Значи. Што очекувате вие у суштина? Што е по вас идеално решение? Бидејќи на самиот стар рековте, ако се создадат услови, ние сме подготвени да се вратиме. Ќе ви кажам, само да довршам со класификација. Се извинувам. Значи, ние се грееме подолготрајно од она што не грее Балкан Енерджи Груп. Ние се грееме и навечер. Балкан Енерджи Груп во 10 го гаси системот, до 11 може би модерна температура, потоа до 6 бајле тоа е ладно. Парното е ладно. Ние со климатизерите се догреваме, може да се догреваме и цела вечер. Кај нас температурата е поголема од температурата во комшиските станови кои што се во рамките на овој систем и топлината преоѓа од кај нас, преоѓа кај комшиите, а не обратно како што е кажано во мислењето на регулаторна од 2012 година. Значи, тотално непрофесионално. Иде од потоплото кон поладното, а не од поладното кон потоплото. Не може, невозможно е тоа, тоа е физички закон. Тоа е законот на термодинамика. И постои формула за тоа како оди таа формула. Значи тие знаат во регулаторна многу добро ја знаат таа формула. Фрижидерот не лади, туку одзема топлина. Фрижидерот грее од позади, а внатре лади. Одзема топлина во суштина. Да. Он не лади, он одзема топлина. Да, ама он и топлината мора да ја испушти од другиот крај, од радиаторот позади што е на задната страна. Сега останува уште една категорија, последна категорија,
а тоа е категорија на луѓе кои што се исклучиле по носењето на новите правила и кои што не живеат, значи во тие станови, односно не ги загреваат. Ако не ги загрева, тогаш тој прави одреден дисбаланс, значи на рамнотежата на топлината, значи во тој објект. И јас како енергетски менаџер, такви малце се тоа претпоставува. се многу малце случаеви. Тоа се луѓе кои што имаат повеќе станови. Така. Да. И тоа се многу малце тие такви случаеви. Јас како енергетски менаџер можам да кажам дека можеби треба или да ги загреваат на одредена температура становите, иако не живеат тамо, или да имаат некој удел, значи во плаќањето на тоа мерно место. Да, моите пријатели ми велат дека ако ништо друго за да не ти замрзнат зимно време цевките, од чисто штити си го просторот барем на некој минимум со оние панели на замрзнување. Колку Па би требало со греј, термостат туку нешто или со климатизер на одредена пониска температура да го направи тоа. Така. Меѓутоа, ние имаме една одлука на Уставен суд од 2009 година кој што токму оваа категорија ги заштитило, односно каде што вика дека овие исклучени граѓани кои што не живеат во своите станови немаат никаква обврска за плаќање за услуга која што не ја користат. И Уставниот суд носи одлука, не носи решение, и тоа е единствена одлука до ден денеска. Понатаму другите беа решенија од кои што Уставниот суд се исклучува или веќе одлучил, кај што кажува, а беше спинувано во медиуми дека Уставниот суд донел одлука исклучете да плаќа, што не е точно, тоа е ноторна лаж. Да? И оваа одлука на Уставниот суд од 2009 година, на тој состав, е на ниво на закон и треба да се почитува. И секое непочитување на оваа одлука е кривично дело и ние повикуваме на органите да постапат, односно кривично треба да одговара оваа компанија поради непочитување на оваа одлука на Уставниот суд. Значи ги покривме сите категории на исклучени граѓани и сега знаеме дека и Законот за енергетика не дава таква обврска и дека тоа не може да се наметне таква обврска во ниедни правила за снабдување или во друг подзаконски акт. И сега го очекуваме решението на Регулаторна комисија енергетика и ние мислиме дека конечно ќе добиеме правично и законско решение. Се надеваме дека ќе биде тоа така. Имате ли поддршка од партии, други здруженија? Ова не е партиски Знам. проблем, ова е граѓански проблем. И не сакате со партии да имате? Со партии не, меѓутоа морам да кажам дека Имате ли добро, извини, имаме прием, значи сега во оваа власт неколку пати успеавме да се состанеме и да им го кажеме проблемот и да им укажеме дека проблемот не е само во една димензија, не е само во димензија со регулаторна и со БЕК, туку има многу поголем проблемот и правен е проблемот. Значи имаат во ова се вклучени и нотари, значи во ова за жал не најдовме на разбирање во Нотарската комора за овој проблем. Најдовте или не? Не најдовме. Нотарската комора едноставно ги заштити своите членови нотари, тоа се околу мислам дека се 16 нотари на територија на град Скопје кои работат на наплата на долгови. Кои што прифаќаат документ од Balkan Energy Group, односно Balkan Energy снабдување ДОЕЛ и кој што не е оригинален документ и кој што не представува веродостојна исправа и го представуваат како веродостојна исправа и го пуштаат во правниот промет понатаму, односно го проследуваат или до извршител или до Основен суд 2. Тој е едниот учесник во овој ланец, вториот учесник во овој ланец за жал се судовите. Тука е Основен суд 2, кој што ние детектиравме 20 и неколку суди од Основен суд 2, кои што донеле противзаконски решенија и ги штитиле граѓаните со тие решенија. Детектиравме и уште 20 на суди, односно тоа се неколку судски совети, тричлени совети од апелација, кои што повторно со гласање донеле решенија против граѓаните, односно ги оштетиле, а тоа се противзаконски решенија, бидејќи повторно прифатиле постојање на веродостојна исправа, таа ја нема во цела оваа работа.
ние осетивме и борба во парламентот, се донесоа неколку закони со кои што му се олесни на снабдувачот да во целата оваа постапка и ние постојано водиме и правна борба. Бевме и на носењето, најавната дебата на носењето и за законите за извршување за нотаријат. Значи дадовме своји сугестии, меѓутоа таму не видовме дека нешто прифатија, за разлика од сега постапката во регулаторна комисија за енергетика. Комплицирани големи проблеми. Не да е комплицирани големи, не можам димензијата, бидејќи ја прв пат се соочувам со ова. Кажи ми, дали имате пристап до други медиуми? Дали ве третираат? Дали ви даваат ваков медиумски пристап да ги искажете овие работи или чувствувате дека постои некоја блокада? Порано имавме повеќе внимание од медиумите. Морам да кажам дека и ние во одреден период престанавме да ги информираме за нашите протести, иако тие денеска трајат, значи имаме негде 218 редовни протести пред Триумфална капија. Престанавме да ги информираме бидејќи почна да се појавија лица инфилтратори кои што ги користеа медиумите за други цели. Затоа одлучивме да не ги информираме медиумите да доаѓаат на нашите протести и можеби тоа се одрази во јавноста на друг начин. Сизифовска борба. Дон Кихотовска просто е оваа борба. Ја не можам да со сигурност да тврдам дали сте во право или не, но аргументацијата која изнесовте овде е навистина многу слојна, прилично комплексна и мислам дека ќе бара, ако има интерес од јавноста, ја така реагирам, се извинувам, но ќе ве поканам повторно во емисија. Секако, уште еднаш на крајот, по ваша сугестија, значи, вие бевте доволно доблесни, знаевте дека овдека ќе добиете простор, но сте спремни да се соочите и да дебатирате и со луѓето кои ги прозвавте, а тоа е Димитар Петров, екс-председател на регулаторна комисија за енергетика, Методи Стојчев, управител на Балкан Енерджи снабдување ДОЕЛ. Сите вие и вие повторно сте поканети во било кое време, слободно контактирајте ме, ќе добиете простор во емисијата, дали за соопштение или за гостување. Јас сакам да ги поздравам и повели. Балкан Енерджи груп и Тето сакам да ги поздравам. Значи јас имам уште една тужба од нив. Тоа е, мислам дека 18-та ќе ми биде поред, на $1.000.000, поради нарушување на угледот на овие две компании. Со вакви искази? Со мој статус на Facebook, да. Да, го видов тој статус што го објавивте, дури адвокатската канцеларија Поленак во ова, да. Бараше да се извините, така. Јас на мој начин се извинив, значи на Тето побара да се извинам, потоа и Бек се приклучија во сето ова, се осетија навредени. Тето не знам дошто се осети навреден, бидејќи нив ги поврзав само со Балкан Енерджи, бидејќи имаат иста фирма мајка, значи во овој случај, тоа е Bitter Holdings, компанија која што е регистрирана, мислам дека на Кипар. И тоа го има и во медиумите, може да го видите, дека е така. И еве вас вака ќе ги поздравам и ќе им порачам дека имаат 2 недели да се откажат од тужбата и писмено да ме известат, затоа што екипата за борба против овие компании се веќе се спрема. Имам поддршка од голем број на граѓани, имам поддршка и од правни експерти во овој случај и оваа борба ќе ја водиме транспарентно и јавно и ќе ги повикаме сите медиуми да дојдат да бидат присутни на рачиштата во тој истиот основен суд 2, кој што ние го сметаме дека има голем број на суди кои што судат незаконски. Моје мислење е дека ова е веќе наместена работа и дека ова веќе се знае и кој судија ќе ме суди, бидејќи лично го побарав председателот на Основен суд 2 Илир Сулемани да ми одговори на писмено барав дали моите предмети, ги набројав и кои предмети од тој датум се распределени по АКМИС системот во Основен суд 2, каде што не добив конкретен одговор од господинот председател на Основен 2. И еве сега користам оваа прилика повторно да му се обратам и да побарам јавно да каже дали моите предмети кои што ги има по број
се распределени по АКМИ системот или некој ги делегирал на рака на одредени суди. Маријан Ненов, ја ви благодарам за вашето гостување вечерва. Толку е просторот и времето. Ке се оградам од некои ваши ставови, бидејќи не можам да ги проверам. Оставам доволно простор за сите оние што се сметаат прозвани да повелат на дебата Слободно. или сами или преку Еве и нивни господинот соопштенија. Илир Сулемани ќе го повикнеме од председателот на Основен дом. Емисијава е скоро секоја вечер, така што ќе има доволно простор за секој да се искаже својата страна. Ја ви благодарам уште едно за вашето гостување. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно.